Драги гледачи, добро утро. Екипата на Здраво Македонија денеска се наоѓа во просториите на првата детска амбасада во светот Мејаши и имам чест и задоволство денеска затоа што имаме многу убав повод да зборуваме со еден од основачите, господинот Драги Змијанац. Инаку, утре, на 29 април, се навршуваат или одбележуваат 31 година од основањето на ова амбасада. Токму затоа сме денеска тука за да се осврнеме малку повеќе на сите оние изминати години или три декади и една година што се тие имаат направено, иако мислам дека овие 10 минути ќе не бидат малку, но нека биде почеток, па понатаму можеме да направиме едно гостување во просториите на Канал 5. Пред се добро утро за вас и драго ми е што денеска сме ваши гости. Добро утро, ви благодарам што ете прва телевизија која ќе одбележи нашето 31 годишнина, е добра најава, 3 декади и една година. Само пригор, посветеност во најдобар интерес на децата. Многу често го креваме гласот кога децата се обесправени, знаеме да се спротиставиме против институциите кои не се во најдобар интерес на децата и не се функционални, да подржиме граѓански инициативи кои се во интерес на децата, почнувајќи од помош на децата бегавци од поранешна Југославија, погодени од војната, па потоа инициативата за заедничко родителство и поразвод, па децата си ги дознат биолошките родители, па да бидеме на парикадите пред најголемите загадувачи со група на екоактивисти пред Дрисла и Усје, па потоа да известуваме до Комитетот за правата на децата каква е состојбата во Македонија, за да таму стигат препораки, да вршиме дополнителен притисок, да го поддржуваме средношколскиот пленум и мноштво на активности, да градиме култура на мир од рана детска возраст, и да го дадеме на висок пиедестал детето како личност, субјект на своите почитување на своите права, секако со пакетот на одговорности и обврски. Мала држава како што е Македонија не често добива можност да биде признаена за некои нешта, но вие тоа го направивте и мислам дека за Мејаши се знае буквално на секоја точка од земјата планета. Да, тешка беше и се уште е тешка борбата. Морам да признавам она што го сфативме на почетокот кога ја формиравме заедно со Гордана Пирковска Змијанац првата детска амбасада, кога низиниот драматичен апел на 12 април го даде во македонската телевизија и кога беше многу храбро од твојот колега Љубиша Николовски да ја овозможи. А ние како граѓански иницијатива така почнавме и затекнавме многу неподготвени институции дека се случува војна во нашето соседство, односно тогашна е заедничка држава Југославија, и дека треба да се помогне на децата кои се погодени од војната и не излезе во пресред после низиниот апел. Авиокомпанијата Палер Македонија даде еден авион бесплатно, заедно со Плава Лагуна, со Есма Реджепова, со Коле Ангеловски, со Драган Мелковски, група на хуманисти кои не подржуваа и се уште не подржуваат. Бевме на аеродромот Петровец тогаш да ги изгрижиме децата. Ние во нашиот дом го дадовме нашиот домашен телефон и веќе водевме списоци за тоа кои граѓани, бидејќи граѓанската солидарност беше на високо ниво, да се изгрижат бегалците. А потоа сфатија државните институции дека треба да ги отворат капацитетите и се отвараат ове институционални изгрижувачки капацитети за да се изгрижат околу 60.000 мајки деца. Браво. Во Македонија, па преку нив ние воспоставивме контакт со многу меѓународни организации за да ја растовариме Македонија, бидејќи не беше тогаш во пун капацитет да може да води континуирано грижа за бегалците. Стапивме во контакт со Шпанија, Данска, Турска и други земји, се сеќавам дури МПДЛ организација од Шпанија даде 3 авиони Иберија и одеа бегалците во Шпанија. Тоа се 3 декади и една година со многу активности. Веднаш после почетокот на војната го отворивме и првиот SOS телефон за деца и млади, сега ребрендиран во Ало Бушавко. Така. Каде што волонтираат многу млади активисти, волонтери кои сакат да бидат во дослух и контакт со целната група децата. Среќа од како тие дојдоа и го ребрендиравме Ало Бушавко, а се повеќе ни се јавуваат децата за разлика од порано. И сфативме дека треба да работиме и во мирно временски услови, а издававме книгата Моите права со помош на Детска радост и Министерството за труд и социјална политика. И така почнавме. Во меѓувреме многу волонтери се вклучија, многу деца беа фатени, во еден момент имавме над 8.000 деца членови, сите тие се сега возрасни, можат да потврдат какво детство поминува со нас.
Се уште сме во контакт со таа група на деца сега во возрастни луѓе, кои не подржуваат. И ширејќи идејата во светот, сите слушна за прва детска амбасада во светот, мегаше во една мала Македонија, една голема идеја, светска идеја и навистина е светска идеја. И самиот Драган Мјалковски во монографијата наведува, ова е голема, ова е светска идеја и навистина голем придонес дадовме не само Горде и јас, туку и тие луѓе кои беа тогаш вклучени со нас. И сум и многу благодарен и на волонтерите, и на активистите, и на децата членови кои сега се возрасни, што обстоивме три декади и една година, и што светот дозна за нас. Светот дозна за нас, добивме и некои награди, една добивме награда преку Македонскиот центар за меѓународна соработка за развој на граѓанското општество, едно од Црвениот крст на Италија, од Монета за мир, ангел на годината, бев јас лично награден како долгогодишна заложба за заштита на правата на децата. Јас сметам дека тоа е награда за меѓаши, затоа што јас застапувам во јавноста организацијата, никогаш не сме калкулирале, ниту пак сме биле во ситуација да правиме остапка кон било кого. Многу често сме се ставале и во ситуација кога сме критикувале и премиери, и министри, и така натаму, па дури сме трпели за тако секвенции, но сме обстанале свој, нема никаква партиска агенда кај нас и секогаш се обидуваме нашата агенда да биде владина агенда за да го направиме, да направиме Македонија подобро место за живење и раст и развој на децата. Така, тоа е се со цел за заштита децата како што споменав и тоа се забележува дека навистина се залагате за нивните права. Ве враќаме нели на назад 30-ти на години, кои се оние нешта кои што тогаш сте се ги поставиле како цели и сега се остварени, што е подобрено кога станува збор за исполнување на детските права, подобрување на детските права и така натаму, без разлика дали е за не знам, деца на разведени родители или било која друга област. Мегеш има своја визија и мисија, главната визија е поправеден свет за секое дете и ние се бориме цело време да навистина овозможиме барем малку еден чекор повеќе за да се реализира таа визија. Но она што не погодува лично и организацијски е што откако се формиравме се соочувавме со разни кризи, конфликти и војни. Првата беше војната во поранешна Југославија и доаѓањето пред се на бегалците од Босна и Херцеговина, од Сарајево во Македонија и во Скопје. Потоа настана Косовската криза, каде што со група ентузијасти волонтери работевме во неколку кампови, Чегране, Непроштено, Стенковец, еден Стенковец, тоа Бојане. Нашата екипа одеше секој ден да ги посетува децата и да го помине времето за да ги поминат полесно травмите. Потоа настана конфликтот 2001 во Македонија, кој се уште не е дефинира, што беше, како беше, но 4 семејства од Арачиново побегна и ние бевме прва и единствена граѓанска организација која го отвори прифатилиштето за деца внатрешно раселени лица. Тука се родија и две деца, Александар и Никола. И Марија, и тие деца веќе се веќе возрасни, големи. Комуницирате со нив? Комуницираме сме на социјалните мрежи со нив. Имаме дури група отворена 5 години заедно со децата од внатрешно раселените лица. Потоа настана состојбата во Сирија, па транзитот, па ги следевме состојбите околу транзитирањето. Не дозволувавме никако да транзитира децата без придружба, затоа што имаше одредени појави кои не засега во тоа време. Па однесовме хуманитарна помош Македонија со љубов заедно со Легис во Турција. Бевме на прва гранична линија со Сирија, близко до Алепо, каде што видовме во каква состојба живеат бегалците деца од Сирија. Тука ќе се најдат покрај интервјуата од Коле Ангеловски, кој е наш амбасадор, Благоја Чоревски Чоре, вице-амбасадор Драган Мјалковски, Љубиша Николовски, Весна Димческа, многу мина, како и ово Димитрија Чесмари Джепова, Душко Арсовски, кој всушност ни го водеше новинарскиот клуб, кој беше млад новинар, Евредика Шашкова, Марија Донеска, Горан Величковски, вашиот колега, Рајка Стефановски, таа е новинарка која живее во Канада, преку нас бевме заедно во контакт со неизе, кога беше во Скопје побегната од Сараево, Лидија Мехинагич, која
Исто преку нас замина за Данска и низиниот кофер е во соседната канцеларија каде што е мировно образование, како замина тука Јулијана Зоксимовска која работеше заедно со децата и центарот за другарување. Фросина Пандурска Драмикјан, исто ваша колешка, Силвана Левајковска, која беше прва волонтерка која дојде во нашиот дом за да ни помогне малку околу згрижување на да може да одмориме малку, затоа што евидентиравме многу граѓани кои сака да помогнат. Сашо Трајковски, Борче Стојановски, Джеронимо, за жал почина оваа година, тој беше волонтер со долги години. Што ќе се случува утре, да ни кажете на самото одбележување? Ние имаме еден концепт 365 дена, ќе работиме и ќе прославиме. Аха, мислам заслужено дека, треба да биде така. Затоа што вообичаено кога се случуваат светски денови, некогаш со политичарите имаме проблем ни ги узурпираат и тие денови. Аха. Како е светски ден на детето, светски ден за ова, светски ден и многу љубат да се појавуваат на телевизија и се сеќавам пред неколку години дури децата не беа удостоени со нивниот алтернативен извештај да бидат пред камерите и запрашани. Ние ќе прославиме и ќе направиме ретроактивен опис на се она што сме го сработиле. Ако може еден апел да дадам, верувам дека ќе се согласите. Мислам дека заслужувате повеќе од било кој. Во најмала рака барем да имате една поубава зграда, побезбедна зграда. Кога станува збор за фасадата, сега за просториите внатре не можам јас да кажам, но мислам дека во најмала рака заслужувате простор каде што ќе творите и ќе бидете уште подобри во еднина. Ние од многу одамна го заслужуваме тоа и многу ми е драго што вие тоа го потенцирате, затоа што ќе биде можеби скромно ако јас тоа го кажам. И на вистина треба да се подржи, јас го поддржувам вашиот апел и сум ви благодарен. Така ви благодарам и јас многу. Канал 5 и Здраво Македонија секогаш се тука за вас, за сите работи кои што сакате да ги споделите со нашите граѓани и ви благодарам и ви честитам уште еднаш. И јас вам ви честитам уште еднаш.